Општинската организација на Црвен крст на Кочан испаѓа во редот на оние општински организации во државата кои планот за крводарување редовно неколку години поред се остварува во целост. За оваа календарска година се планира да бидат реализирани 20 акции за крводарување, од кои 12 во просториите на Црвен крст, а 6 акции на терен. Во местните заедници, училиштата и компаниите кои ќе изразат желба за организирање на вакви акции. Меѓу дарителите на крв кои денеска даруваат дел од својата драгоцена течност беа и рекордерите Димитар Велков, Маријаната, Драголјуб Арсов, Коце Коцев, Ацо Ангелов и Петар Делчев. 105-ти пат денеска ќе дарувам крв. Почнах од за прв пат од 70-та година, а почнав редовно да дарувам крв од 73-та. Некој период прекинував, некој проблеми домашни, натаму, но не е битно. Важно сега ми е 105-ти пат и крв. Бев председател во Атом 12 години на крводарителите на друштвото во Атом. Бев во Обштинскиот Црвен крст во председателството. Имам добивено дипломи од Црвениот крст, имам бронзена медаља за над 50 пати со захвалница. Имам обштинска захвалница и имам на ниво на републиката исто захвалница. И се чувствувам добро. Општинската организација на Црвен крст Кочан активно работи на активности кои возможуваат промоција на крводарителството во Република Македонија. За таа цел имаме различни награди со што нели ги мотивираме нашите крводарители, а секако и за тие крводарители што имаат влезено во клубот 100 и што имаат даровано над 100 пати, обезбедуваме телевизор од страна на општинската организација. Од почетокот на годината заедно со денешната се реализирани две крводарителски акции. Во првата акција само 10 граѓани даруваа крв. Наспроти оваа акција во денешната крв даруваа 44 крводарители, со што акцијата се смета за мощна успешна. Во денешното крводарување според Коцева имало и лица кои прв падаруваат крв, но и лица со повеќе кратна бројка на дарување крв.